Со буџетот за 2023 година, власта планира да не задолжи за дополнителни 1,5 милиарди евра во текот на идната година. Влегуваме во вртлок од кој многу тешко ќе излеземе, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Кога Зоран Заев стана премиер на 1 јуни 2017 година, јавниот долг изнесуваше 4,7 милиарди евра, а денес, ако овој предлог буџет се изгласа, јавниот долг на крајот на годината ќе биде повеќе од 8,5 милиарди евра,